VO, elektronskata komunikacija na socijalnite medijumi ili SMS poraki ili pak pišuvanje komentari na socijalnite medijumi nije koristime emođenja. Во суштина што се тие? Тие представуваат малечки сличиња кои што прикажуваат изрази на лица или пак животни, објекти и така натаму. За прв пат се появуваат во 1997 година. Нив ги издаде SoftBank или во тоа време G-Sharp. Во телефонот, само да видим кога се викаше за барев, DP211SW. Во тоа време тие биле црно-бели. Нив ги измислил Шигитака Курита. Постојат следните видови категории, а тоа се Smileys and People, Animals and Nature, Food and Drink, Activity, Travel and Places, Objects, Symbols и Flags. Значи, 8 категории. Еден податок што го најдов на интернет вели дека постојат 3521 емоджи во Unicode стандардот од септември 2020.